Почитувана канцеларке Меркел, добро дојдовте во Македонија. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, нека ни е честит денот на независноста на нашата Република Македонија. На денешен ден, пред 27 години, на 8 септември, граѓаните на Македонија масовно излегоа и гласаа за својата независност, самостојност и сувереност. Посебна чест имаме во име на владата и во име на граѓаните, токму на овој ден, за прв пат во историјата на пријателските односи меѓу Република Македонија и Сојузна Република Германија, да посакам добре дојде на еден германски канцелар во официјална посета на нашата држава. Ова посета денеска е референца кон минатото заради денот на нашата независност, но и референца кон блиската иднина кон која не кани целиот демократски свет, а тоа е членството во Европската Унија и НАТО. Јас сум многу благодарен и среќен што имаме сојузници со кои делиме исти вредности и што Германија е меѓу најсилните подржувачи на нашиот стремеж да станаме рамноправен член во најсилните и најстабилните семејства во светот, во НАТО сојузот и во Европската Унија. Подршката што ја добиваме од Сојузна Република Германија е огромна и пријателска. Овој гест на канцеларката Меркел е многу инспиративен за нас и ни помага да изградиме просперитетно општество кое се темели врз европските вредности. Оваа посета е силна порака и поттик за нас во пресрет на референдумот на кој граѓаните на нашата земја ќе ја изберат иднината. Оваа посета е уште едно охрабрување дека големите сили подржуваат доследно спроведување на договорот со Грција од двете страни и потврда дека договорот ја гарантира македонската иднина и нашето место во Европската Унија и НАТО. Токму поради тоа, охрабрени сме да го направиме историскиот исчекор. Почитувана канцеларке Меркел, почитувани граѓани, ова година одбележуваме 25 години од воспоставување на дипломатските односи меѓу нашите земји. Нема подобра потврда за плодна соработка меѓу нашите две држави од фактите. Сојузна Република Германија е трговски партнер број 1 за нашата земја. Дури 47% од вкупниот извоз оди во Германија. Вредноста на трговската размена достигна нешто повеќе од 3,6 милиарди долари и се надеваме дека уште оваа година ќе имаме 4 милиарди долари трговска размена, ако не и повеќе. 200 германски компании се партнери на македонските компании и работат овде и отворија повеќе од 20.000 работни места. Ги охрабруваме германските компании да продолжат со експанзија на своите бизниси како силна поддршка на нашето партнерство, на нашиот заеднички влог во иднината. Почитувани, Република Македонија длабоко ја цени силната поддршка што доаѓа од Сојузна Република Германија за нашите стратешки определби, членството во Европската Унија и НАТО. Секако, нам ни останува домашната задача да продолжиме интензивно со реформите за да го забрзаме за членувањето во НАТО и да започнеме преговори за членство со Европската Унија. Во оваа прилика, сакам да се заблагодарам на канцеларката Меркел, што го иницираше берлинскиот процес и што Германија е еден од најсилните подржувачи. Многу е важно Германија и понатаму да остане посветена на оваа иницијатива, а ние, земјите од Западен Балкан, да испорачаме резултати. Резултати што ќе одразуваат еден нов Европски Балкан, една нова Европска Македонија. Канцеларке Меркел, ни правите голема чест со вашата посета на денот на независноста на Република Македонија. Јас, владата и нашиот народ сме многу среќни поради тоа. Ќе возвратиме со успешен референдум кој ќе осигура европската и евроатлантската иднина на Македонија.